Речните канали се чистаат редовно. Ваков е ставот на првиот човек на Министерството за земјоделство Михаил Цветков. Според него, во изминатата година биле исчистени 142 километри, за што биле потрошени над 1 милион евра. Жителите на населените места чии обработливи површини беа под вода во јануарските и февруарските поплави, обвинуваат дека токму неисчистените канали предизвикаа изливање на водите од речните корита. Министерот при последната посета во Струмица изјави дека формирал комисија која утврдила дека причината за поплавите не е во неисчистените канали. Вака, значи, прво, за ваша информација, каналите се чистат редовно и 2014 година се исчистени 142 километри. Значи, каналите се за исчистени. И јас, еве, како вие што велите сега, ги чистат, не ги чистат, формирав моја специјална комисија, која што и покрај ревизијата која што ја имаме ние надлежна за тоа да потврди, значи направив комисија и морам да ви кажам дека сите канали се чистени онака како што е предвидено, односно 142 километри и некаде 1.200.000 евра се потрошени за оваа работа. Но како што знаете, оваа година причината за поплавите не беа каналите, него големите поруни дождови кои што речните корита не може да ги соберат. Штетите од поплавите од јануари и февруари годинава се околу 25 милиони евра, и тоа во 43 општини. Во Струмичко поплавите предизвикаа штети од 2 милиони евра. Од ресорното Министерство за земјоделство вела дека земјоделците ќе бидат целосно обештетени. Иако не постои временски рок кога тоа ќе се случи, министерот Цветков најави дека пари освен од домашната каса, со финалниот извештај средства ќе се бараат од Европската унија и Светската организација за храна.